Вчера во 21 часот и 10 минути на автопатот Скопје-Тетово во близина на бензинска пумпа, патничко моторно возило Опел Астра со тетовски регистарски ознаки, управувано 33-годишниот Д.А. од Тетово, излетело од патот. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил Д.А., кој е пренесен во комплексот клиники Мајка Тереза за укажување на лекарска помош. Возилото удрило во метална заштитна ограда и се превртело. Возачот, кој бил сам во возилото, здобил тешки телесни повреди и по пружање лекарска помош во тетовската болница е однесен на скопските клиники. Како последица на сообраќајната незгода, поради остатоци од оштетена ограда и скршено стакло, од коловоз излетело возило Рено Лагуна со тетовски таблици, управувано од 24-годишната Ф.М. од Палатица. Таа исто така била сама во возилото, но поминала со полесни повреди, информира портпаролот на СВР Тетово Марен Јосифовски. Сообраќајната несреќа околу 21 часот се случила кај Требошки надвозник.